Штип најверојатно го има првиот сериски крадец на автомобили. Криминалното признание му припаѓа на 43-годишниот Ј.Т., кој за два дена украл три возила. Најпрвин, Ј.Т. зад воланот на украдената кола седна, откако неодоливо на тоа го испровоцира возачот, кој моторот на паркираното возило го остави во активна состојба. Истиот ден, во наредната обиколка и при рутинска проверка, Ј.Т. во населбата Дузлак наидува на отворен Голф, со кој исто така без проблем заминува, но и во двата случаи за само неколку часа полицијата го идентификувала. Неполни 24 часа подоцна, односно вчера, откако Ј.Т. останал без двете украдени возила, тој тргнал по трето, па без проблем украл Лада Нива. Полицијата повторно реагирала брзо, а точната претпоставка повторно ги одвела кај Ј.Т., кај кого Ладата и била пронајдена. Ова е прв случај во СВР Штип за два дена исто лице да украде три возила.